А сега е време за Сузе и незиниот гостин. Добро утро, Сузе, и добро утро до нашиот гостин, кој ни доаѓа од Аджи и Баден Систина. Знаете дека петок овој термин е редовно резервиран за нив. Ова утро овде ни е доктор Јосиф Ѓорески, специјалист по гинекологија и акушерство. Добро ви утро, докторе. Добро утро. Дали сте добри двајцата? Добри, искра петок е. Мораме да бидеме по-добро од предходните дени. Е, па честит мини празник тога. Честит, така. Повели Сузе со твојот гостин. Благодарам. Уште да беше продолжен, секе беше многу по-добро. Чеси го продолжиме. Да, така е. Но ја сакам едно официјално добре деде на нашиот гостин. Ово утро, доктор Ѓорески од Аджи Баден Систина. Драго ми е што повторно имаме, би рекла, женска тема. На тема здравје, женско здравје, миомина матка е нешто за кое верувам дека слушнале поголемиот дел од женската популација, може би некои од нашите гледачи и имале искуства на оваа тема, но денеска е вака поедукативно, би рекла, ќе се потрудиме да објасниме нешто околу симптомите, диагностиката, начинот на третман и се она што вие во вашата пракса го имате констатирано. Што представуваат миомите? Вака, тоа се бенигни тумори на мазната мускулатура на матката, кои што се јавуваат најчесто во репродуктивниот период, не се јавуваат во пубертет, се јавуваат значи во репродуктивниот период, како што кажав. Од симптоматологијата најчесто е болка, односно туморозната формација е зголемување на самата матка, овој на тумор, кој што предизвикува болка, може да предизвика обилни менструални циклуси, крварења, доколку некротизира исто може да предизвика исто така болка, да се торквира доколку станува збор за некој сателитски миом, кој што е поврзан со петалка за матката, исто така може да предизвика болка. Потоа може да предизвика обстипација, потоа при проблеми при мокрење, доколку станува збор за некои поголеми миоми, кои што притискаат на мочоводите, на уретерите, па дури да дојде до акутен абдомен или илиус, потоа како што кажав, и обстипација може да предизвика. Тие се едни од најчестите симптоми кои што ги предизвикуваат миомите. Обилни крварења, значи, и да доведе до тешки анемии. И заради тоа треба третман. Третманот може да биде оперативен во зависност од големината, возраста на пациентката, како и бројот на самите миоми кои што ги имаат. Сега, доколку станува збор за млада пациентка, која што се уште нема раѓано, тогаш можеме да се, треба да се направи миомектомија, во зависност од големината и бројот на миомите нормално, која што се изведува хирушки, лапароскопски, меѓутоа постојат и нови методи, кои што се изведуваат кај нас во клиничката болница, да ќе бадем Систина, тоа е ембализација на крвниот сад кој што го снабдува со крв самиот миом, сепак тоа го изведува радиолог и едноставно се некротизира, се намалува миомот и се намалуваат и симптомите. Познати ли се причините зошто настануваат овие миоми? Детално, значи, не може да се каже од што е причинителот, од што настанува, од зашто настануваат миомите. Меѓутоа, тие може да се подела во зависност од бројот и големината и позицијата која што е ноѓа. Да, ако ги класифицираме? Ги класифицираме во пет подгрупи, односно делови. Тие може да бидат во зависност од растот субмукозни миоми, кои што се ноѓаат во самата внатрешност на матката, во ендометриумот, односно до ендометриумот, до лигавицата на матката, потоа интрамурални, кои што се наоѓаат во внатрешноста на матката, и субсерозни, кои што се наоѓаат под самиот зид на утеросот, односно на матката, потоа може да бидат интралигаментарни, до телото на матката, да бидат сместени, и да бидат сателитски миоми, кои што се поврзани со петалка за матката, да речеме. Да. Колков процент од овие видови на миоми се, да речем, сериозни
и треба да се следат постојано. Треба најчесто следеноста на пациентките, првичната следеност треба да се упадат кај од матичниот гинеколог. Први диагнозата се поставува, значи, кај матичниот гинеколог и се диагностицираат наедноставно со ултразвук. Првиот пример, мислам, се диагностицираат ултразвучно кај матичен гинеколог и нивната пратењето на пациентките кои што имаат миоми треба да се следи кај матичниот гинеколог и во зависност од нивната големина, позицијата и, да речеме, тоа што им прави проблем, дали било анемија, дали било проблеми при мокрење, дали било проблем обстипација или пак, да речеме, дай Боже, акутен абдомен, тогаш се упатуваат во болница и треба дневни третман. Во зависност нормално од големината и позицијата, третирањето може да биде оперативно, хистероскопски или лапароскопски или отворена хирургија, во која што се прави, сепак зависи од возраста на пациентката, се прави миомектомија, отстранување на миомот, или повеќе, зависност од бројот, повеќе миоми, или пак доколку жената има завршено со репродукција, некогаш се прави тотална хистеректомија, односно вадење на матката, па доколку има завршено со репродукција и во зависност од возраста, нормално доколку жената е во менопауза, се прави и анексектомија. Така. Иначе други методи за откривање на миомот покрај ултразвукот нормално е вагинален преглед, бименуелен преглед под спекулум нормално. Потоа магнетна резонанца од имиджинг методите со обична ренген снимка може да се примети миомот. Исто така хистероскопски може да се увиди доколку е во внатрешноста и со хистеросалпингографија. Тие се методите во кои што можеме да диагностицираме. Значи, да. Има ли поврзаност со генетскиот фактор појавата на миомите, да речеме, ако... Па нема докаженост дека има поврзаност, меѓутоа се случува често, да имаат. Така. Значи. Колку влијае нашиот животен стил на жената, на девојката? Еве, рековте дека знае да се јави и порано? Знае да се јави и порано, нормално, и да предизвика обилни крварења и нормално да влијае на животот на пациентот, бидејќи предизвикува тешки анемии може да предизвика и тогаш нормално е дека треба третман за тие пациенти. Так. Кои се најсовремените методи денеска во ова наше развиено технолошко време? Најсовремени методи, значи покрај оперативните методи, има и радиолошки, интервентни методи, кои што се третираат, значи, миомите. Сепак за тоа би оставил радиолозите да говорат. Меѓутоа, кај нас во клиничката болница Чебадем Сестина се прават овие методи. Тоа е емболизација на крвниот сад кој што го снабдува со крв самиот миом. И е доста нова и успешна метода. Па затоа има и еден конфликт помеѓу радиолозите и гинеколозите. Меѓутоа, нормално е ка прв третман треба да биде и лапароскопски, хистероскопски, па зависи од големината на миомот и отворена хирургија. Да. Може ли ненавременото јавување на својот матичен гинеколог и ненавременото почнување да се лекува состојбата да предизвика компликации? Рековме дека е ова добро чуден некаков тубор. Да, ова е бенигна формација, меѓутоа доколку нагло порасне, може да предизвика, значи, малигна алтерација, односно сарком, да премине во лоша болест. Да. Кои пациентки, на која возраст се најчесто изложени на ваквите појави? Нема точно. Во репродуктивниот период е, после пубертет, знае да се јави, може да се јави и кај млади девојки, може да се јави и кај повозрастни пациентки, меѓутоа кој што се во репродуктивен период. Сепак, доколку се јавува кај пациентки кои што се во менопауза, тогаш сметаме дека станува збор за некоја малигна болест. Поред многу истражувања во едно не така дамнешно минато време,
женската популација била доста поздрава и поотпорна на добро и немало толку работи, можеби и немало толку прегледи и начини да се диагностицираат, но верувам дека и воздухот во едноминато време беше поинаков и стресот беше помал и така натаму и така натаму. Дали стресот е еден од факторите кои влијаат? Па може да се каже дека и стресот е еден од причинителите, меѓутоа сепак мислам дека се јавува хормонски, значи е подпомогнато од естрогените хормони, кои што, за тоа кажувам, во репродуктивниот период се јавува. Тоа не е причина за да настане, меѓутоа го подпомага за растот на овој бенеген тумор. Так, како специјалист по гинекологија и акушерство, мене ми е фасцинантно секогаш со ваши колеги да разговарам на оваа тема, бидејќи имам доста читано дека еден од најсовршените органи воопшто во универзумот е женската матка. Таа точно знае кога треба да се случи оплодувањето и ако не треба да се фетусот да се реализира, таа го исфрла природно. На што се должи тоа? Сакав да кажам дека еве миомите делуваат и на плодноста, односно неплодноста. Се зависи и од нивната позиција, доколку се наоѓаат во самиот цервикс, односно во грлото на матката, потоа доколку се наоѓаат во рогот и предизвикуваат значи потисок на тубите, односно може да предизвика и внатрешноста на самата матка. Значи, може да дојде на различно место да се позиционира? Нормално, на различно место и да предизвикуваат неплодност. И тогаш нормално дека треба исто третман. Да. Колку честа појава е неплодноста на современата жена кај нас? Па, се почесто, да речеме, се зголемува бројката. На што бројката се должи тоа? Веројатно и од начинот на живот, начинот на одложување на бременоста, да речеме, да, да. Сето тоа повеќе во современиот свет сега нормално трк со времето и веројатно го одложуваат тој процес. Да, се повеќе млади жени и девојки во денешно време сакаат да се реализираат себе си, точно и поради она и што и вие го рековте, го одложуваат мајчинството за во некои позрели години, кога не е баш така лесно да се испланира семејство и да се испланира мајчинството. Ајде малку да се задржиме сега околу она што се вели редовна контрола на една жена во врска со женското здравје. Колку тука се променети навиките на современата македонска жена? Па добро, мислам дека сега се повеќе пациентките, односно жените одат на гинеколог. Се направија многу кампањи, сакам да така, кажам, да, последниве се прават кампањи. Дали делува? Па сметам дека треба и повеќе да се прави. И мислам дека делуваат. Меѓутоа треба повеќе да се прави нормално со кампањи и со делување на свеста на жената. Со тоа што барем два пати, односно еднаш во две години, да речеме, да го посетува својот матичен гинеколог, да прави редовни контроли, доколку има потреба, нормално и почесто. Да. А некаде имам слушното или прочитано баш во овие кампањи, изминатава година, дека доколку следователно два пати пап тестот е добар, односно не се појавуваат таму некакви отстапки, дека може и на три години да се прави преглед. Зависност од возраста, сепак, тоа е во зависност, пак ќе кажам, во репродуктивниот период, треба да се прави почесто. Да. Која е првата возраст, еве вака да речеме, почетна возраст на една девојка, на една млада жена, која треба да започне да оди редовно на гинеколошки прегледи? Па ја сметам дека од која ќе започне со редовни сексуални односи, пациентката треба да се јави на гинеколог, односно на преглед. Да. Да се вратиме на почетокот на нашиот разговор, на симптоматологијата, односно на болката која што ја споменавте, а е поврзана со денешната тема, миомите на матка. Ние како жени, а и како човечки битија, секогаш кога нешто ќе не заболи, без разлика за што е тоа поврзано, знаеме сами да си одредиме
диагностика и сами да си речиме од тоа ми е, од ова ми е, ќе ми помине и да се напиеме нешто за болка од она што имаме дома. Добро, и така сепак, ја... покре болката, овие, мислам, ова заболување, односно миомите... Проследено може и со крварење. Проследено, може да биде проследено со крварење и често да направи тешки анеми, кои што веројатно ќе предизвикаат па да се јави тогаш човек на лекар, да, на гинеколог. Значи, тука ги советуваме сите оние пациенти кои, навистина, знаејќи да се плашиме, никој не сака да отиде на лекар и никој не ужива да биде во улога на пациент, меѓутоа неминовно е да најдеме време и да не одлагаме сега и веднаш кога ќе се појави некој симптом, да превземеме нешто, особено ако пак е проследено и со ваква состојба, каква што знаат да предизвикаат миомите, особено со крварењето. Што е со миомите во менопаузалниот период? Каква има тие клиничка слика и дали се... Ти е поголема опасност за здравјето на жената, за разлика од оние во репродуктивниот период. Обично тие треба да се пратат, бидејќи и нивниот раст тогаш треба да се намалува. Обично тие се некротизирани и треба барем еднаш годишно пациентката да си прави ултразвучен преглед кај матичниот гинеколог. Меѓутоа, доколку се зголемува, тогаш ни дава знак дека треба да се третира оперативно, да се... па дури и отстрани во зависност од големината нормално на самиот тумор, да се отстрани може би и матката тогаш. Кај вас непрестано се одржуваат и има и теми и советувалишта на точно за таа категорија на жени во менопаузалниот период, каде што навистина на жените им се олеснува и им сте голема поддршка на многу пациентки на кои непознаница им овој период, кај некој полесно, кај некој навистина подолго. Целиот тој процес се одвива во менопаузата. Искра, женска тема е, и верувам дека ние уште долго би говореле на оваа тема. Може би и ќе имавме можност и да вклучиме некоја гледачка па да постави некоја прашање, но како и да е, никогаш не е доволно да чуеш нешто, зашто ќе те подсети дека навистина ние како жени, мислејќи на се околу нас, понекогаш и се запоставуваме себе си, нели? Та, јас сега само на викенд мислам за на шега го заврте, секако не, и то како се корисни информациите и едукацијата пред се. Да. Ви благодарам. И јас ви благодарам многу и посакувам навистина да имаме што поздрава популација, не само женска, туку и машка, и да имаме што поуспешни приказни реализирани во очибатен систина. Благодарам.